Почитувани, пет дена презентираме сознанија за вистината за модуларната болница, кои до нас дојдеа од свиркачи, а според информациите кои ние ги поседуваме, истите ги поседува и јавното обвинителство. Провизии кои чинат животи е афера која до срж го открива Венко Филипче и неговата вина за пожарот во модуларната болница. Деновиве презентиравме неколку сознанија и тоа. Венко Филипче дозволил изградба на модуларни болници без огнеотпорни материјали. Венко Филипче лично ја правел спецификацијата за изградбата на модуларната болница во Тетово, која надвор од закон и правила ја доставил до одговорната за набавката, а за ова постои и сведоштво од одговорното лице. Директорот на болницата во Тетово одбивал да ја прими модуларната болница и да се пушти во работа истата. Венко Филипче ден по несреќата, кога цела Македонија тагувала, побрзал да го анексира договорот за градба со цел да се отстранат аномалиите кои сам ги дозволил. Анексот кој експресно го спремил е зголемување за 20% на цената на чинење на проектот. Сомнително е како Филипче ден по несреќата, наместо да мисли за одговорност, мислел како да извлече 20% повеќе. Вработени во Министерството за здравство по заменувањето на Венко Филипче одбивале да ги потпишат документите за штетните договори и анекси. Го повикуваме јавното обвинителство да не се осмелува да го штити Венко Филипче и да отвори истрага за него. Аферата провизии кои чинат животи не смее да остане заташкана. Ви благодарам.